Колку љубовта на Кали кон музиката ќе го осветли патот за Евровизија 2022. Многу неинвентивен бев во насловите, ги користев насловите од песните и многу беше како поетски слики на времето што работевме во основно по македонски јазик. Кали, добре дојде во студио 10 на телевизија 24. Добре, најдов. Ефективен, брз, агилен, таман. Да, да, како на шалтер. Камо администрацијата наша да беше таква? О, едношалтерски систем играме сега. Овде сте сите едношалтерски систем, да. Како си? Одлично, убрзано, претпоставам како и останативе, се гледаме по интервју, еј, стигна со такси, јас со кола, бе, одлично, супер, сега идеме вамо, да, кул. Кали на обштата македонска јавност, може би не и си до тој степен позната, како што си позната по свирки, по клубови и слично, нешто што ти си го имаш како публика која те следи низ годините. Не си од најмладите, од најновите на сцената, но може би сега за прв пат си на целата обшта македонска јавност попозната поради изборот за песна на Евровизија. Дали чувствуваш малку поинаков притисок овој пат во однос на твојата кариера од се она што до сега си била научена? Секогаш е поинакво. Си што е различен проект, си што е различно искуство, едноставно различно го прифаќаш, различно го доживуваш. Различно беше да се биде бекстејдж, да се биде придружен на Евровизија, различно беше да се надпреварувам сосема случајно и ненамерно да довоз во Бугарија, различно и сега, ама секако се е многу, многу убаво позитивно и дај Боже да имам вака почесто адреналин заради тоа што сепак ние сите што се занимаваме со музика сме адреналин джанкис, ако можеме да го наречеме тоа, затоа што сепак, нели? Сценската уметност е нешто што те полни со адреналин, со возбуда и тоа е на кое што се навлекуваш најмногу. Одлично што спомна за адреналин джанки и за занимавање со музика во Македонија. Дали нашата сцена го нуди тој, ја нуди и ја задоволува таа потреба за адреналин джанки? Заради тоа што, тоа и со претходните го правевме муабет, ние имавме многу сериозно затишје на македонската сцена, на музичката сцена, на одреден долг период, исклучително долг. Последните 2-3 години ние имаме нови имиња кои што се појавуваат во сосема различни жанрови, иако немаме ние име кое што се појавило па одеднаш блеснало како што останале некои. Ама се гледа дека сцената се обидува да направи некаков исчекор. Затоа те прашувам дали се задоволува таа потреба за адреналин? Прво, склопот на околности од она што било пред десетина години, она што е денес, се апсолутно различно и не може ни да се доживе, нити можеш да се презентираш, нити етаблираш на истиот начин. Сепак, времењата се менува. За жал. Времењата се менува, менталитетот е многу променет, сеопштото расположение за тоа што значи музика и што значат македонски артисти. Многумина се имаат, поготово кога правиме муабет еве за нешто што мене ми е, под да речеме природно, е рок-н-рол сцената која што наведум за сеопштата јавност е тотално изумрена, е заради тоа што, а не е така. Да, не би се согласил јас. Ама да, за општата јавност така е. Правиме муабет за тоа што ако беше таа релевантна до толку и позната, тогаш јас ким бев позната меѓу другото и сите останати мои колеги. Зашто ние сме присутни 15 години, 20 години, кој како, во таа една сосема поинаква сцена, по-авангардна, по-андерграунд, кој како сака нека си ја крсти, слободна уметност, да речеме, која што е сепак поддржувана од малцинство, за разлика од ова што го говориме денес, а тоа е мнозинството. Така да адреналин таму имало секогаш. На таа сцена имало адреналин заради тоа што и публиката го нудела тоа, го давала таков тип на фидбек и сите ние сме твореле без никаков проблем. И некои од нас кои што се посрекни да заминат надвор на турнеја, што сум исто така многу благодарна што ми се случувало често, сме доживеале вистински адреналин. И тука веќе доаѓа до задоволување или едноставно исполнување себе си со она потребна енергија за да се продолжи да се биде креативен и плоден пред се. Интересно е што Love and Light, твојата композиција, во однос на самата композиција, има нешто што другите го немаат и тоа е многу добро затоа што сите шест се исклучително различни. Жанровски може би не толку, но по начинот на аранжманот. Кај тебе, например, оркестрацијата е нешто што е многу интересно и многу изненадувачки ми беше, морам да признам, во оваа прва фаза
на изборот за, за песна. И целиот тој симфониски момент ми е, морам да признам, и фасцинантен. И дури мислам дека баш потребата од таква една сценска музичка кулминација што се бара на Евровизија во една композиција, дури не ни забележав дека 2,5 минути трае, морам да признам. Ми траеше некако во главата подолго. Го задоволува. Дали целта беше токму таква? Бидејќи е малку поразлично од она што го зборувавме досега. Малку поразлично е од рокот, малку поразлично е од сето тоа. Друг е пристапот. Тука е, ама не е тука. Е, па, јас сум таква. Тука сум, ама не си тука. Сад ме видиш, сад ме не видиш. Сегде присутна, ама каде е? Како што би рекол драгиот Васил Буралиев од ВБ Музички Регистар, таа секогаш кокетира и иде по ивицата на линијата помеѓу она кое што е андерграунд и она што е естрада. Поразлично, автентично, тоа и поентата. Сепак самата песна, како што мене ми беше презентирана по телефонскиот повек, се, повторно, сега ти си на лента, велиш? Сега јас сум на лента. Ајде, чекай да објасниме одново. Денеска овде во ваку ќе да го објаснам за прв пат. Весна Малинова ми се јавува мене телефонски, ми известува дека има нешто интересно што стака да ми го презентира, да заминеме на гости кај Давор Јордановски, се случува една жива изведба, клавир глас, каде што ми е презентираат номирата, кој што во тој момент не беше дооформена, ми ја презентираат, гледам дека има нешто сосема различно, специфично, не звучеше вака воопшто, заради тоа што аранжманот си го носи, нели, нормално крајниот печат и карактерот и саундот на, на самата нумера. И во тој момент, так, нешто, викам, нешто има во оваа композиција, и пошто ми беа дадени мене одврзани раци, ми рекоа, слободно, одлучи каде ќе ја однесеш, можеш да работиш со кого сакаш, еве ти веруваме, имаме доверба во тебе, направи го тоа што сметаш дека треба да го направиш. И тоа е нешто што ретко се случува денеска, кога правиме муабет за, за овој жанр, за ваков тип на музика, кој ќе се јави одреден композитор, текстописец, веќе имаат одреден концепт и замисла, а ако се уклопиш во ред, меѓу тоа, доколку не тоа е тоа, продолжуваме понатаму. Во случајо, беа прилично отворени. И многу сум благодарна за тоа, па јас си ги повикав другарите кои што ми се секогаш грб зад мене и го направија оној момент со аранжманот симфониски кој што повторно влече делот од мојата позадина, историја и карактер музички. Заради тоа и претпоставувам дека на крајот од денот звучи. Јас како човек општо ме знаат дека сум темпераментна, борбена и текстот кај што цел живот велам, сакам да ве гушнам, ама да ви мавнам шамар по еден, ако може, вербален. Е она која што на некој начин во случајов е малку нели по-скротено, а сепак борбено кажано, затоа што за среќа е потребно да се трудиш и да веруваш, а мизеријата можеме сите, ако сме мрзливи и си допуштиме да ја живееме. Она која што јас сакам да го споделам како порака, е у суштина дека и покрај сите секојдневни маки, комплексност на овој свет и ова бидисување во оваа димензија, имаме начин, ако малку бидеме пососредоточени и даваме малку повеќе љубов, да ни се врати токму тоа што го сакаме. Кали во, во овој дел, дали мислиш дека Евровизијата, да речеме, е еден таков предизвик за секој музичар, без разлика дали тоа го гледате како кич манифестација, или како политичка манифестација, или како музичка манифестација. Затоа што и од кој аспект да се гледа, притисокот поради Евровизија кој што се случува на изведувачите е многу голем од секаков момент, од секаков аспект. Особено кај нас, ние сме биле сведоци на многу тешки притисоци кон изведувачите кои што биле избрани да ја представуваат Македонија. Надпревар, штом се каже нешто што се вика фестивал и надпревар, секогаш има притисок. Начинот на кој што се дефинира тој поим е секогаш поврзан со нешто што се нарекува притисок. Еве, повторно ќе се повторам јас, не се надпреварувам со останатите, се надпреварувам со себе. Многу мина се надпреваруваат во суштина со самите себе си. Предизвик, нешто што е непознато, нешто што не ни е доживеано, нешто што го правиме за прв пат, не можеме да знаеме како ќе се чувствуваме, нити пак како ќе реагираме во одредена ситуација, се додека не ни се случи токму тоа. Така да, да, притисок, новитет, меѓутоа е многу позитивно заради тоа што е сепак добра лекција, добро искуство и начин на кој што секој еден од нас треба да еволуира, да порасне, да има прогрес, да се менува во подобра насока. Дали притисокот кој што
веројатно се зголеми во изминатава недела по социјалните мрежи за секој од изведувачите нови од вас шестмина, значи на Твитер, на Фејсбук, да речеме еден некои помалку, некои повеќе исмејувани, некои помалку, некои повеќе поддржувани, кој ќе стане многу поголем ако да речеме те си ти изгласаната за представничка на Македонија на Евровизија, дали за тој притисок велам дали си спремна? Бидејќи ние сме имале артисти кои што кај нас се изгореле буквално со Евровизија. Ова е познато. Ова е познато, да не речам клетвата на Евровизија, како кажува. Да, многу мина имале даунфол. Пост евровизиските настапи, се надеваме дека било кој од нас што би бил избран годинава, дека апсолутно тоа нема да се повтори, нема да се случи, не би требало, затоа што навистина овој пат е се различно. Правиме муабет за јавен конкурс кој што на тој начин стигаат кандидати со своји дела за да бидат дел од сето ова. Не знам, искрена да бидам, најверојатно мене до некаде ми помина оној првичен стрес пред 2 години на Војс. Mm-hmm. Затоа што нашите држави, политиката помеѓу нашите mm-hmm. држави, да, тоа секако ќе те прашам, добро е што веќе спомнуваш. И ковид се случува, mm-hmm. шок е на целиот свет, па камо ли во политички сегмент, економски и секаков. Да. Тоа беше веќе бурно. Тоа беше сериозно бурно, ама правиме муабет на балкански размери, беше бурно. Имаше секакви коментари. Сите се врзуваа на ово или на начин нешто во врска со политика. Немаше врска со уметноста или со изведбата, или некако така некои ниски фреквенции се одвива во тој момент. Меѓутоа, па си донесе и реална слика. Донесе и слика баш вистинска публика која што цени перформанс, цени артист за она што ја не го интересира од каде е, туку каков е. Тоа е многу поважно. И сега, ако ние се вознемируваме за тоа кој што, колку, како мисли, тогаш најверојатно не треба ни да се занимаваме со оваа дејност. Било која јавна дејност, тргни сами од по себе. Да. Не можеш да си дозволиш да бидеш во овој бизнес, доколку ти имаш сериозно проблем. Ако си чувствителен. Да, ако си пречувствителен, ако си хиперсензитивен. Значи, тоа мора да се стави на стендбај. На крајот од денот ние сите како човечки битија мора да сватиме дека не можеме на секого да му се допаднеме. Така и тоа е точка. И не е ни во ред. Не е возможно. Како ќе се надградуваме ако секому се допаѓаме? Токму така. Критика мора да постои за да има прогрес. За крај многу кратко едно прашање, веќе сме на крајот од интервјуто. Си дала на себе си огромен товар со ваква една композиција во однос на сценски настап. Бидејќи оваа композиција, доколку биде таа што ќе не представува, побарува зад себе еден сериозен габарит за сценскиот настап. Со таа моќ што ја носи со себе. Размислувавте околу тоа? Да, затоа што во првиот момент... Не прашувам детали, само дали сте размислували. Не, детали секако не би можеле да откриеме, нели? Пред се заради истата работа која што слушав и од предходното интервју, не знаеме никој од нас доколку би бил избран, кога ќе биде избран, со каков буџет ќе располага, затоа што да, сите знаеме, имаме добри замисли, идеи, креативни сме, меѓутоа, за реализација е потребно нешто што се вика финансии. Така. Сме размислувале, самиот карактер на песната носи во друга една димензија која што би требало да биде испочитувана за да тоа не делува ефтино, туку напротив, допомогне так за музичката естетика, звучната естетика да се издигне на едно повисоко ниво. Кали ти благодарам, evrovizia.mrt.com.mk. Најдолу е гласањето. Да не заборавиме, сите утнавме. Не кликајте на фотографиите. Токму така. Со успех и Огнен ти благодарам. Се гледаме наскоро. Да, имаме за што да зборуваме ние во секој случај. Имаме. Со успех. Благодарам многу, убав ден. Убав. Прекрасен за сега да ви кажам, со оглед на тоа дека се одморам од политика. За мене прекрасен.